Во рамките на 25-тото коло на Третата фудбалска лига Исток, дербито се играше во Македонска Каменица, каде Каменица сасем не успеа да го изненади лидерот Беласица. Гостите со надмоќна игра победија со 3:1 и уште повеќе ја зацврстија на врвот на табелата, а поразот Каменичани ги оддалечи од борбата за третото место. Сега на Рударите им преостанува заедно со Китго од Пехчево да се борат за четвртата позиција, која може исто така да ги одведе во второлигашко друштво наесен. Во 25-тото коло во Македонска Каменица, Каменица саса загуби од Беласица со 1:3. Во Виница, Слога 1934 конечно стигна до победа против Работник со 1:0. Во Радовиш, Плачковица лесно го реши Овче Поле со 4:0 и Китго Пехчево Василево со 4:0. Во Берово, убедлива победа на Малеш против Рудар, исто така со 4:0. А Напредок Здравје им ја наполни мрежата на Брегалница Голак со 7:1. На табелата Беласица има 61 бод и се наоѓа на првата позиција. Втора е Плачковица со 57, Осогово има 54, Каменица саса е на четвртата позиција со 46 бода, пред Китго Пехчево, кој сега се доближи на само два бода разлика и има 44. Овче Поле е на шестата позиција со освоени 41 бод, Напредок Здравје има 30, Брегалница Голак 27, Малеш со последната победа има 25 бода, Василево исто така 25, Тиверија е на 11-тата позиција со 20 бодови, Работник е 12-ти со 19 бода, Слога е претпоследна со 17, исто колку што има и Рудар.